Земјоделци од цела држава во недела ќе дојдат во Облешево на средба за нивните проблеми. Поканете се и нив на лице место ги очекуваат министерот за земјоделие Цветан Трипуновски, но и премиерот Христијан Мицкоски. Во недела во Облешево ние ќе имаме награди земјоделска трибина на која ќе се дискутира за проблематичниот откуп со годишната реколта на оризот и со ниските откупни цени. Значи ќе се бара заедничко решение, ќе се достават барања, официјални барања до владата, до ресорното министерство и ќе се повикаме на законот за земјоделие и рурален развој како на законот за стокови резерви. И сметаме дека ќе добиеме позитивен и потврден одговор од надлежните институции. Годината која што изминува, земјоделците ја оценуваат како за нив неуспешна и тоа од следниве причини. Не дека беше неуспешна годината, значи ние имаме добро производство ова година, имаме и квалитет и квантитет, меѓутоа сега се игра некоја игра со оризот, не знам која е калкулацијата од страна на трговските, да трговците на откупните фирми и така речи сакат да ја снижат цената. Има индиции дека се внесува ориз од страна, претежно од Индија, Пакистан, значи, и тука таа нелојална конкуренција ја руши, значи, нашата цена. А и што најбитно, откупната цена е многу ниска, за разлика од прозрачната цена, така да трговците кјарат максимум на грбот на земјоделците и на грбот на потрошувачите. Кој е приоритетен проблем кој бара решение, а кој се однесува на сите земјоделски сектори? Значи, најголем проблем ние со земјоделието имаме со откупните цени. Зошто? За тоа што ние во овој момент, во сите стопански крајки имаме откупни цени, што ни се далеко под производните цени, така да ние се луто работиме со загуба. Втор проблем што се јавува кај земјоделието е што трговците стават големи маржи, така да разликата од тие откупни цени до пазарите се големи и на крај значи цекот го плаќаме и ние како земјоделци, а и останатите граѓани во Република Македонија. Организатор на средбата е Националната земјоделска мрежа која допира до сите делови на државата и која е моќна асоцијација за застапување на земјоделските интереси.